Оваа приказна е патување низ времето во еден отворен музеј, највисокиот град на Балканот, гнездото на храброста, отпорот и честа. Градот на заклетвата, каде што желбата за слобода била единствениот избор за јунаците и најсветиот вес за дланките на крушевчанките. Овој град кој самиот е љубов во пазувите на Бушева, зашушкан во незината букова корија, за песната на најубавиот славеј, на искрениот, чие родно место е вечен Божилак, мост од култури и нотен длаборес од визии и соништа. Пуштени од чардаците на традиционалната архитектура, чии неймари, копаничари, сликари и ткајачки го втиснаа својот белек труд и копнеш во делата кои со мирисот на оджаците, звукот на камбанариите, допирот на оловото и пламенот на оловото во јамболиите, килимите, потезите на Мартиновски, се сета таа крушевска симфонија. Оваа мала колевка на врвната уметност, на чиј автентичен стил се поклонил и францускиот архитект Ле Корбизие, пречекува со целувки, а испреќа со локум. Помеѓу се сервираат доживувањата, искуствата, вкусот на адреналинот, оној кој денеска тече, но за нови победи на полето на културниот надпревар меѓу народите, на кое наместо топовско дјуле се фрла топка, и како и тогаш и денес со гради се бранат боите на македонското знаме. Енувава мисла вели, барем еднаш годишно појди на места на кои што никогаш не си бил. Јас овде сум била, но секое доаѓање е ново доживување. Овој пат во тоа ќе ми помогнат Левкија Гажовска и најдобриот левбек на полусезоната, Филип Талески. Добре дојде Крушево. Добро ве најдов. Здраво Александра. Здраво Филип. Кај нас да го запознаеш Крушево уште побаво. Јас така и најавив, се надам дека имате подготвено нешто интересно за мене денеска. Секако. Јас те чекам пред столбот на Крушевската република во центарот на градот. А јас ве чекам горе на скијачките терени да видиме со што располага Крушево. Па што ми останува да тргаме, да одиме. Ајде, одиме. Левкија, се договоривме дека ќе правиме една комбинација од турите, музејската и Влашката, така. И сега ова ни е поидобна точка, ова место во Крушево. Зошто почнуваме од тука? Па прво да ви кажам добро дојдовте во Крушево. Фала што ја прифативте поканата на ФИУ Крушево, тоа е платформа за развој на туризмот, која што ги нуди овие локални атрактивни туристички тури. Имаме три: манастирска, музејска и Влашка. И како што се договоривме, денеска ќе направиме микс од двете тури, од музејската и од Влашката тура. Зошто Влашка тура и зошто музејска? И зошто почнуваме точно од тука? Ова е столбот на Крушевската република. Дамнешната 1963 година почнала да се одржува манифестацијата 10 дена Крушевска република, тоа се научно-културни средби, преку кои не само што се дава големото значење што секако го има Крушевската република и Илинденското востание, меѓутоа тоа се популаризира меѓу народот, меѓу публиката, меѓу помладите, за да може да добијат вистински вредности животот што го дале, нели, востаниците и сите што после нив ја имале идејата за самостојна држава Република Македонија. Столбот на Крушевската република и денес служи да се истакнува знамето на Крушевската чета во периодот од 1 август до 12 август. Значи тие 10 дена ние симболично живееме во Крушевската република под знамето на Крушевската чета. Е, сега ние не сме во тие, нели, 10 дена, ама
Стоиме под знамето на Крушевската република. Од тука каде одиме? Каде ќе не од турата? Поглавно турата не носи во Влашката црква. Добро. Тоа е црквата Свети Јован. Наречена е Влашка црква заради тоа што во тој период најголем број од донациите за изградба на таа црква ги давале богатите влашки фамилии. Црквата Свети Јован се наоѓа во центарот на градот, нешто во близина и на црквата Свети Никола, таа секако го зазема централното место. За црквата Свети Никола, кога сме тука, морам да ви кажам еден интересен податок, дека камбанаријата на црквата, мислам ова сега е другото издание, таа била многу поголема црква, камбанаријата на црквата Свети Никола била прва разрушена при нападот на турскиот аскер на Крушевската република, поинаку речено првото топовско дјуре паднало точно на црквата, ја срушило камбанаријата и христијанското население, сите што живееле во Крушево тоа го сватиле како крај на нивната револуција и слободната територија тогаш. Што да кажеме за деновите што следеле после тој напад, тоа бил класичен екзодус на цивилното население пред се, меѓутоа, како што ќе ви кажам понатаму, една од поголемите битки, освен познатата на Мечкин камен, се одиграла на Селива, и таа битка на некој начин е многу значајна заради тоа што луѓето кои што таму загинале обезбедиле безбедно да замине најголем дел од граѓанството од Крушево. Е, ја споменате камбанаријата, дали е она камбанарија која што кога ќе се зазвонила се слушала до Прилеп? Да, таа. Добро, значи убаво сум прочитала. Добро. Прочитале, точно таа е таа камбанарија, меѓутоа настрадала нели при востанието и после тоа веќе во 1905 година на темелите на старата црква, меѓутоа во помалобен и изградена црквата Свети Никола. Значи сега одиме во Свети Јован. Сега одиме во Свети Јован, во Влашката црква. Ајде. Навистина ми е жал што наместо од резервт, од каде што се облекувам, не недов некое комиско дело, па да шетавме овдека гордо сите заедно сега, нели? Така, како млада требаше нешто. Девојка комита имало и тогаш, не дека не може и сега да се најде, меѓутоа малку потешко е баш оригинална некоја таква облека да се најде. Тие стојат во историскиот музеј на Илинденското востание, зачувани се, заштитени. Секако од забот на времето заради тоа што тоа е облека која што е многу стара. Така. Меѓутоа, полека-полека се прават одредени манифестации преку кои пак се доближува тој дух. Так. Многу често во минатото културно-уметничкото друштво при Домот на културата на Алмдомовски Борче имаше прекрасна носија. Јас се надевам дека полека-полека пак ќе се вратат на корените и ќе можат да се опремат. Так. Значи се приближуваме до црквата Свети Јован. Навистина од надвор делува импресивно. Па целата е во камен, не? Да. Целата е во камен, тоа е градба која е најзачувана и која е најстара. Ќе видиме внатре, пишува кога е изградена, како е изградена. Најинтересно тој кај неа што има иконостас, кој што го работеле браќата Нестор. Нешто сличен на иконостасот во Свети Јован Бигорски. Ние сакаме да речиме дека е малку повисок, меѓутоа не е тоа никаков проблем, убавината на резбареното дрво си го прави иконостасот да биде так заштитено културно наследство. Ама ја ќе кажеме како највисок е, така? Да. Највисок е. Нека не демантира некој, нека дојде, нека измери. Точно, точно, збор да нема. 1904 година пишува на така. Тогаш била доградена, а почнало да се гради нешто пред 1900-та година, започната 1897-та, завршена 1903-та, ама 1904-та се зема некаде за година кога е завршена и пуштена. На црквата и иконостасот за кој што ви зборував. Други обележија гледате дека нема, заради тоа што убавината на иконостасот на некој начин би се
не засенила, меѓутоа овај централниот дел и убавината на оваа црква е токму овој иконостас изработен од, ако не се лажам, ореово дрво. Наистина, ќе речам исто како и црквата, импресивно делува. Колку е ова прецизно работено, колку е ова тешко да се направи, наистина. Да. Тајфата на бракјата Нестор го работеле, мислам, повеќе од 4 или 5 години, тоа значи дека тука живееле, тука престојувале. Работата во дрво е многу благородна, меѓутоа сигурно и многу макотрпна. И, како што кажав, е заштитено наследство, културно наследство од Министерство за култура. Ете, со тоа може да се пофалиме тука. За жал, нема секојдневна служба во оваа црква, меѓутоа во празниците прекрасно да се биде тука. Ајди бреѓоне, праки снафаци, ун трупшун суфли до Исавем. Ша истбана дојној сутраци, скафади морти до Исубем. Цијасти джоне, а истртцари, окја целој, куцеј плика. Еве сме во малку познатиот дел на црквата Свети Јован. Тука е сместена галерија на икони и тука се наоѓаат оригиналните предмети кои што ги користеле зоографите и кои што ги користеле копаничарите. Тука се наоѓа еден зоографски прирачник, оригинален, на луѓето кои што работеле пред се во црквите. Мислам дека е од непроценливо богатство, заради тоа што е многу стар. Пишува дека станува збор за, например, горе Богородица со Христа од 19. век, ако не да, се лажам. Така еве тука непознат зоограф врата на триптихон, тие се три нели, дела од една икона од 18. век. Не, предпоставам дека е исто делот од истата. Истото и во средина има уште една, така да треба да личи на истиот тој дел. Ова е навистина интересно, пишува дека е зоографски прирачник од 1802 година. Ова е интересно, пишува дека е комплетниот алат за работа на зографот Константин. Навистина интересно, со ова ситно алат, че би рекла, направена ваква убавина. Така е. Славно Крушево, темелот на македонската револуционерна борба, гласот за првата република на Балканот, создадена од мечтите на илинденските херои, некои од нив борци со интелект и перо, некои со малихерка, револвер и кама, и горди моми во носи со писма и реденици од куршуми. Денеска изгледа автентично, но поинакво, под испразнето од мештани и раздвижено од туристи. Поранешни крушевчани, власите од Москополе и Грамос, караванџиите кои го прославиле со најдоброто од Македонија низ светот, и оние кои станаа амбасадори на песната, портретот и спортот, ја продолжуваат лозата со подвизи и дела. Еден од нив е и Филип Талевски, левиот бек на Вардар со ракометна топка место Јуле. Денес кадаваме заеднички гол кој се вика Победа над заборавот. Убав ден, само напред. Филип, морам да ти признам една работа на која што ви завидувам вама од помалите градови, тоа е дека многу се држите. Жив доказ, еден наш заеднички пријател Јовица, мора да го поздравиме. Поздрави, да, буквално му кажав дека каков ми е планот за Крушево и веднаш прати број буквално за 3 секунди. Колку навистина вие и меѓу себе се држите или само така ставате впечаток пред јавност? Па искрено и во странство и во Скопје има многу крушевчани.
И стварно кога ќе се видиме секогаш се кажуваат тие работи, смешки, инсерти што сме што сме ги имале. Крушево, малото историско буре барут, нуди подеднакво енергична околина во која и спортот ја пишува својата историја. Револуционерно и тогаш и сега, Крушево е адреналинско изворище за темпераменти кои сакаат надпревар, вкусна храна, добра шега, мајсторски спуст, јуначки слалом и потрага по нешто ново. Филип, каде ме носиш сега? Ова, навистина, јас не знам каде сум. Ова Крушево или не е Крушево? Ова е Крушево, меѓутоа од другата страна се качуваме на терените. Малце невообичаено, меѓутоа не е уклучена жичарата, каде што можеме со жичара да се качуваме тука, каде што јас често се качував. И сега одиме од другата страна, ќе се качуваме директно горе на терените, одма кај што е станицата за слегување од жичара, да ги видиме терените, каде што можам да кажам дека многу време во зимскиот период поминувавме тука горе на Станич, ние така го викаме Станич, и едноставно како во Охрид што луѓето постојано се во вода, ние постојано сме на ски и на снег горе на новите терени. Тука ќе откриеме една нели убава приказна или тајна за тебе и твојата љубов кон скијањето. Јас знам дека тука некаде во близина треба да е и адреналинскиот парк. Така што имаме овде добри можности за да се докажеме во спортот. Точно така, јас искрено одамна не сум бил тука горе. Еве каде како што гледате тука сме, тука се слага од жичарата, завршуваме тука со патот. Не сум бил одамна. Можам да кажам дека 10 години не сум се качил на ски поради што процедурата мојата професија не ми дозволува. И мислам дека сега за мене исто ново и малце сум возбуден. Така да ќе видиме со голо око каде точно јас скијам. Откриваме точно така. Малце да видиме на исто, конечно со висинава. Седам, добре, што седна да ти кажам, искрено се искомплексирав. Јас се ја земав тупкава, ти со скијава? Овие се најмалечки скији за деца што се почетници или да кажам што имаат 3-4 години, само се подесуваат маркерите. И ќе кажам една смешка. Тука што работи еден од келнерите, можам да кажам, ме научи на скијањето. Кога бев дете, секогаш се качував така малце повисоко сам со одење и после си ставав. Скијите се спуштав. Меѓутоа, он ме качи прв пат на ски лифт и од озгоре не сакав да се пуштам, почнам да плачам. И он со сила ме натера да се пуштам и така можам да кажам дека ми го разби стравот и после тоа немаше запирај. Постојано бев горе-долу, горе-долу, горе-долу. Искрено ти кажам, од една страна се радувам што нема снег, барем не потопличко, а од друга страна ми е жал што не те видов како скијаш. Ке најдевме сигурно и некои поголемки скији. Па сигурно ќе имаше поголеми скији, меѓутоа искрено сега не знам како би изгледал да се качам на скији, пошто тогаш бев многу понизок, а сега сум повисок, а 10 години се немам качено на скији. Така да не знам како би изгледало тоа, но во секој случај не би се давало. Ке правевме некои експерименти, нешто? Така да, нешто ке измислевме. А ме донеса нели овде сега после овој тренингов па не чека тука и адреналинскиот парк. Јас си фаќам работа со спортисти, абе седи си раце вика ова. Цел ден ми е полн со адреналин и мене денов. Овде не знам направи ти некоја нарачка ми кажа некое грне, некои јадења. Колбас. Е така да. Специјалитет што е. Еве сега кога доаѓав навака, искрено да ви кажам прво што кажав на сопругата, пошто заедно сме, и кажав дека обавезно ќе одиме до месара да земеме крушевска колба за да си носиме за дома, за да може да си правиме. Ова е крушевско грне, каде што исто е еден специјалитет.
па ќе воставам да уживате во храната, а за адреналинскиот парк ќе го видиме и стварно за мене нешто ново, не сум бил, сега го имам видено, така да секој што сака да ужива во такви спортови, нека дојди во Крушево да види што е убавина. Сите специјалитети ги имаме тука во Крушево. И се е со признак Крушевско. Крушевско. Рече дека кога те уставил вели горе пријателов на терен, си плачал, меѓутоа нели си се престрашил и си го победил стравот. Еве денес бидејќи си професионален спортист, колку стравуваш пред некои важни надпревари и колку треба ќе речам упорност, тренинг, истрајност за да се биде нели професионален спортист? Јас ќе кажам талентот без работа не е ништо. Така. Меѓутоа не постои страв. Постои само некоја позитивна трема, каде што таа трема треба да се претвори во најдоброто. Секако има постојат многу битни надпревари. Можам да кажам сега еден најбитен надпревар ми следува во Битола со екипата Neurofarm Pelister, каде што се бориме за титула. Сепак, уште од сега, веќе месец дена имаме за подготовки, меѓутоа од сега се некоја трема позитивна има, што треба да се претвори во најдоброто и кога ќе излагаш на терен, тука нема страв, нема трема, нема ништо, него само се фокусираш на својата работа, да го одиграш најдоброто, да го дадеш најдоброто, па ние спортисти викаме на крај по добриот нека победи. Така, имаш ли некој ритуал пред надпревар? Обично кажуваат, ќе го допре тресот, патиката ќе ја врзе прво левата, па десната. Имаш ли ти такви некои ритуали за среќа? Излагај на терен, тоа ќе го ставам за себе, меѓутоа во облакањето на чорапите и патиките имам. Секогаш почнувам од левата страна и така, едноставно, ако почнувам од десна страна, не се чувствувам комодно. И така, тоа ми е, меѓутоа исто на излагање на терен имам еден ритуал, меѓутоа ќе го ставам за себе. Да, уште не ги носиш брендираните патики со... Како имаше некои со лавови, нешто не знам. Имам да за едно првенство подготвени. Тоа го направив символ на киркичката. Така. Имаше 40 дена тогаш кога дојде на првенство и сакав како за среќа да ги носам тие патики. Ги чувам дома за успомен, меѓутоа тие се истрошени, само за колекција ги чувам. Рече имаш уште околу еден месец подготовки за важниот надпревар. Исто толку време имам јас да научам некоја навивачка песна, да го искористам дресов, срамота е да дојам на надпревар, да не знам да пеам ни една навивачка. Добре дојден и за тоа се игра во Битола, така да ако сакате да доживате на добар ракомет, слободно дојдете во сала. И уште една работа многу ме интересира. Обично кога еве гледаме ние од страна, ќе речам ние лаици за спорт и паметуваме, нели преку малите екрани, па требаше да шутнеш вака, требаше да шутнеш онака, што ти е во главата? Што ти е во главата на еден битен надпревар? Истинно јас кога гледам други надпревари викам леле, ова играч можеш тука да пројде, меѓутоа на терен е многу поинаку. Од трибини е поинаку и од телевизор, меѓутоа на терен ние поинаку ги гледаме работите. Да, може би од надвор се гледа дека е слободен шут или простор за да поминеш, меѓутоа ние поинаку гледаме. Ако скокнам, може би имам две раце во блока, што не ми дозволува ситуацијата. И од надвор изгледа така, меѓутоа ја знам дека тоа не е грешка, едноставно продолжувам со пас да направам вишок на другата страна, а сепак треба некојаш да се ризикува. Здраво! Ко готвор стално имам некоја дилема. Риба или месо, ребро или кубаса, а најтешки би се јајцата. Омлет или хеменекс, на оку или кегана, абе цело време или. Едино, неам дилема, масло или зејтин. Користам само бисер. Одионе и масло и зејтин. Собствена фарма Козјо млеко. 100% природни и здрави лабрадор кози производи.
kozji jogurt, kozjo kiselo mlijeko, kozjo sirenje i kozja surutka. Kozji proizvodi za zdravo dejstvo, silna mladost, sreć na starost. Kogotvo stalno imam nekoa dilema, a već celo vreme ili. Jedino, nemam dilema, maslo ili zejtin. Koristam samo biser. Od one i maslo i zejtin. Тука нема или. Само бисер најубавиот украс за секоја манџа и салата. Так, спомена шут. Многу ме интересира колкава е брзината на оние шуте, нели на шутеви, да знам дека ти беше некој рекордер, нешто се спомнува некој брзини, брзо откривај детали. Европско првенство во Виена. Имав шут од 141 км на час. 141. Па ти ако те запре полиција, ти отиде и возачката и се. Со 141. И казна, нели? Точно така. На тоа европско беше најдобар, најсилен шут. И мислам дека после тоа беше во 2020 година. После тоа нема шут, има до 140, меѓутоа 141 уште необорен рекорд. Се надевам дека јас самиот ќе го слушам. Филип, мене малце ми е касно да станам рекордер, ама ќе пробам од Крушевскиот колбас. Може некој талент ќе се изроди од мене за нешто. Живеј да го убавите специјалитетот на Крушевска да кој. После одиме на едно јуначко место. Ти си јунак на нашето време, одиме на едно јуначко место кај јунаци од едно друго време. Може, со задоволство. Кашка малче, нема нешто ти бара. Олова. Филип, ме спреми со дрес, искрено, да знаев дека вака ќе научев барем некоја навивачка песна. А добро, може и тоа да учиме. Не е никаков проблем. Нели, делот е пред нас, до крајот, кој знае што ќе научиме. Цел ден има тука пред нас да разговараме за се. Така, значи, овде дојдовме, како што, нели, веќе разговаравме, не случајно. Скијањето е твоја голема љубов, на која што, за жал, последниве години не можеш да и се посветиш, ама малку ли достасувало да станеш скијач? Па бев скијач, малце ке виспрам. Искрено на моја возраст се надпреварував и бев втор во Македонија. Меѓутоа, после тоа се преселивме цела фамилија во Скопје и едноставно скијањето во Скопје го нема и мораше да барам некој друг спорт, пошто стварно топката ме влечеше, секој спорт ме го посакував да го играм и да го работам на некој начин. И со тоа преселување во Скопје со моите родители, кои според мене донесе една многу убава одлука, сум тоа денес што сум. Да можеш да, ето, да го вратиш времето, дали би, може би останал скијач, или нели би се градил во таа насока, или добро ти е вака ракометар? Ако сум останал во Крушево, сигурно би продолжил да се бавам со тој спорт, меѓутоа, можностите ми беа да мора да бирам нешто друго и сега не би го враќал времето назад, пошто стварно, тоа што сум го избрал правилно. Топка си е топка. Топка си е топка, точно така. Го избра, нели, ракометот, се почна во Металург. Точно. Од Металург замина во Германија, беше дел од Бундеслигата, ако добро знам, сега со спортот јас не сум баш на ти повеќе на вие, ако сгрешам негде немој да ми се смееш, поправи ме. Се надам дека со топка нема да ме тераш да играм нешто. Малце ќе учиме некој финти. Ево добро. После кога ќе ти станам верен фан, па на има со дрес. На секоја утакмица добро дојдени сте. На секоја утакмица сте добро дојдени. Значи рековме после тоа отиде во Германија, сега си дел од Вардар. Дел си од репрезентацијата, играш на позицијата левбек, така, тоа го кажав, неодамна и те прогласија за најдобар левбек на полусезоната, така. Многу си млад, а си доста успешен. Колку си горд на себе за сето она што си го направил до сега и што е она што, нели, тоест не знаеш нели што ќе дојде, меѓутоа, кои се твоите понатамошни цели? Искрено сум горд премногу, меѓутоа нема да застанам тука, имам уште доста време пред мене да играм. Можам да кажам дека моментално се враќам на некој патеки каде бев порано, да постигнувам доста голови, што ме красело тоа.
и пак ќе кажам, тоа ќе ми биде само плюс напред за моја понатамошна работа, каде што се надевам дека доправа тоа што го знам и го умеам, ќе го покажам на терен во наредните 15 години. Моја желба е да играм преку 40, меѓутоа сепак телото ако ме служи ќе го остварам тоа, меѓутоа ако не, минимум 10 години ќе бидам на сцена. Сакам да те прашам пред да продолжиме со разговорот, во Вардар имате физиотерапевти? Има, да. Те молам да ми закажеш. Е, одлично, да ми закажеш третман, значи со вратов ќе се здрам. Јас не знам, требаше столче да се издевам со мене некоја гајбичка, каде вака тргнав да разговарам со тебе. Може сега и дека ветар дува, па нели? Имаме поголем проблем. Меѓутоа, ако треба нешто, тука сум. Ќе откриеме една тајна. На Филип му се јави буквално не знаеше ниту што ќе снимаме, ниту за каде ќе оди. Само рече: "Доаѓам, кажи ми кога и каде." Немам одбијано досега никој од новинарската фела, ајде ќе кажам, за интервјуа, за било што пишан медиум, фан, сака слика, автограм, ако можам тие што бараат и дресови, гледам да го возможам тоа, кажам дека никогаш нема да ми биде досадно или да се осеќам уморно ако некој ме повика на интервју или некој фан сака со мене разговор, слика, автограм да го одбијам. Од друга страна, кај нас малку публиката ќе речам може би е чудна. Сите нели се радуваме кога се победува и сите сме тогаш без разлика дали е ракомет, фудбал, нели сите сме навивачи, сите ја сакаме и екипата и земјата. Е, ама во првата ситуација кога ќе се случи пораз, тогаш имате леви раце, леви нозе, не ве бива, вакви сте, такви сте. Едноставно мислам дека е тоа неправедно. И затоа што топка е, сепак спорт е едниот на крајот на делот мора и да победи другиот и да изгуби. Точно така. Кај нас сепак и ние спортистите сме научени да победуваме секогаш. Сакаме да победиме секогаш. Меѓутоа како што кажавте вие, топка е тоа. Секој ден, секоја утакмица не е иста и секој натпревар не може да се добие. Исто и јавноста очекува многу од спортот кај нас, пошто спортот кај нас е најголем амбасадор на земјата. Мислам, сите спортисти, еве сега и фудбалерите, пред една година одбојкарите се пласираа на Европско првенство. Ракометната репрезентација е константно на големи надпреварување и очекуваат големи резултати. Искрено, ние сакаме, меѓутоа, сепак, и сите други репрезентации, сите други земји вложуваат во спортот, така да треба понекогаш и среќа да не послужи. И добро да играме и среќа да имаш за да направиш некој голем успех. Нашата јавност, мислам, треба да биде повеќе стрплива и со поразот со нас треба да се носи и со победата нормално. Е, сега јас денеска немав многу среќа да играме ракомет во некоја сала, затоа што Крушево нема сала. Затоа рековме дека ќе испратиме еден апел до надлежните, за да не се мрзнат сите други како мене вака и да морат да учат да играат ракомет надвор. Има сонце, сега малку има заби, затоа Филип, пукај! Искрено би сакал да апелирам. Имаме сала во Крушево, меѓутоа не е за сите намени. Би апелирал до тоа да ако е можно да се направи некоја сала каде што и екипите, а и репрезентација би можела не само од нашата земја и од другите земји да се направи некој добар маркетинг, како што гледате сега и тука е реновирано. И имаат направено добар маркетинг каде што во последните години скирачките терени живнаа во Крушево. Мислам дека со добар маркетинг и добра услуга може да се постигне добро, да доаѓаат доста екипи тука на припреми, тоа да биде афирмација плюс за нашиот град и со една, да речам, може би е поголема инвестиција, меѓутоа да се направи тоа со добар план, ќе значи многу за градот, а и за нас спортистите, каде што ќе доаѓаме на убаво место, во град, каде што ќе имаш каде да одиш на кафе, со кого да направиш муавет, ќе доаѓаат и фанови на тренинг да гледаат, каде што ќе биде задоволство за секој граѓанин на Крушево, така да тоа е апел до надлежните, ако е можно нешто да се направи, да се направи, пошто ќе биде добро за градот. И за гостите да не ви бидат бушави, да не ви измрзнат, правете сала, а ние сега на Широково да си ги одмириме силите. Јас знам дека ќе изгубам, ама се надам дека ќе бидеш хуман и ќе ми попуштиш. Иако не сум играч, не сум голман, добро? Да бранам, а вие да штирате, може. Сакате пенал да штирате. Без... Ке направиме негде да биде нешто гол, па шутирајте. Ајде. Давай, купката. Топка, јас ке застанам тука. Еве, гол ке направам. Ајде. Е, Филип, ако дадам гол, значи...
Има да ставам на сите можни социјални мрежи дека сум те победила. И јас ќе станам одма нај... Само немојте во глава. Нема се, нема... Каде? Слободно. Пукај. Гол или не? Па јас мислам дека беше. Гол? Студија, линиски. Студија, ајде уште еднаш, поправи. Може? Секој може ако сака. Крушево е бајка во 4 сезони и место каде што се живее подолго. Неговата околина го отвара апетитот за љубителите на адреналинските спортови и сите оние кои имаат пасија и надпреварувачки дух во концептот кој пружа игри без граници. Зиме снегот е главна атракција по која летаат скијачи и санки. Ски центарот Крушево со местото Станич нуди звонредни услови за зимски туризам со неколку скијачки стази за аматери, два ски лифта и стаза која може да се нарече писта за професионалци. Овде буквално има се обуки, опрема, ноќни и денски ски авантури. А пролетта над Крушево нуди нови спортски предизвици во најголемиот адреналински парк, позициониран на 3000 метри квадратни со содржини кои нудат фантастично искуство и адреналинска возбуда. Комплексот е спортска структура од роуплайн, зиплайн, гоу-карт, велосипедски патеки и карпа за искачување, кои гарантираат сигурност со сите безбедносни протоколи, стандарди и учество на докажани меѓународни експерти за креирање на еден ваков пионерски модел во спортската ексклузива на ниво на светска атракција. Оваа инвестиција на хотел Панорама Спа и ски центар Панорама докажува дека има јасна визија со која го збогатува автентично и духовно Крушево во авантуристичко и адреналинско, со млад и надпреварувачки дух, одлично за корпоративни тимбилдинг искуства и нови семејни приказни, кои ги сплотуваат членовите, отвараат пријателства и градат незаборавни спомени кои тежнеат кон повторување. Едноставно, паркот е магнет за секој кој посакал да стане Индијана Джонс, Робин Худ или Колин Мекрей. Крушево деновиве е убаво и заради нашата мастраф експедиција, која ја проба екстазата на три тркала, собирајќи уште едно искуство од неговата магија. Филип! Ти намерно ми даја да кастам крушевски колбаси, таму крушевски специјалитети за сега да ги вадиме? Вадиме малце. Адреналин. По колку тренинга имате вие дневно? Па зависи кога ни утакмица, да некојаш по два, некојаш по еден. Ама најчесто секој ден имаме тренинг. Значи денеска јас имам два тренинга, така? Не, само еден. Преска ракомет. Ова беше статично. А, ова е сега? Ова е сега тренинг. Се пуштаме да се возиме, да покажеме на луѓето дека во Крушево има многу интересни работи, не само во зима, него може да дојдат во секој дел од годината, период да уживаат на сите лудори и сите авантури. Ти рече дека најбрзиот гол ти бил 141 км на час, така? Да. Сега дали ќе не затвор? Ајде, да се потркаме малце, па ќе видиме. Ајде, почуваме. Крушевските жени се златните раце на Крушево, вредни ткајачки на фолклорот и традицијата, кадри да го владеат просторот и времето со мудрост и жеден дух, кој собира и пренесува знаење и искуства. Царицата на крушевските марифети, наследничка на вештината на Хомер, живописна и срдечна, ја превзема штафетата, топката или едноставно приказната ја продолжува нашата драга Левкија. Уште едно место кое
неизоставно треба да биде посетено кога се доаѓа во Крушево заради тоа што неговата вредност е во неговата оригиналност. Ова е куќата на Таки Лапе, Лапески, која што е претворена во музеј, каде што оригинално за време на Линдејското востание се изработувале крушумите. Значи, тука го имаме оригиналниот алат за изработка на крушумите во Линдејското востание. Многу интересно, во оваа куќа била сместена тајната работилница. Тајна. Сега малку и не илегално да се чувствуваме. Илегално можно е. Малко е темно заради тоа што е тајно. Еве имате тука реденик со чаури. Тука се наоѓа дел од, еве гледате како се тоа, оригинални зрна и чаурите. Ги лиеле во олово и ги ваделе со таа клешта. Еве го алатот за работа овде. Ете го алатот за работа, да. Тука уште куршуми и зрна. Така, леарницата е дел од музејскиот комплекс на историскиот музеј. И постојано и постојано се надоградува. Отворена е 2003 година за 100 годишнината од Линдејското востание во ваков обем и тогаш, ако се сеќавате, беше дадено дело од приватната збирка на оружје на Трифун Костовски, беше изложена горе, а во горните простории ќе ги видите и дел од оригиналните оружја, пушки, малихери, со кои што крушевските востаници се бореле. Ете го огништето. Мислам, нормално дека е имитација, тоа се електрични светилки, меѓутоа го представуваат жарот, ова оригиналниот меф, така, со, за распалување на огнот, за да може да се, ете ги, така наречената алат за лиење, так, во кој што се лиеле од олово крушумите. Импресивна збирка. Јас се надевам дека во толкав голем обем вакви музејски експонати и да нема на друго место. Меѓутоа, како што ви кажав, пошто е малку покасно отворена и за да се заштити ова оружје беше потребно многу време, така да дури сега може да се стави вистински во вистинска улога во пред посетителите. Да, еве пишува, со овој модел на карабин бил вооружен претседател на Крушевската република Никола Карев. Тој бил млад социјалист по убедување, кој што кога дошол во Крушево да учителствува, прво учителствувал во селото Дивјаци, а потоа и во Крушевското училиште, се поврзал со револуционерните одреди и со Питу Гули, така да како учесник на Смилевскиот конгрес веќе ја превзема улогата на водач на востанието кое што требало да се случи, иако лично бил и се изјаснил против предвремено кревање на востанието. После толку време гледаме дека бил во право, меѓутоа најверојатно наредба си е наредба и тие ја почитувале. Да видиме што е во ваму, го гледам она познатото знаме. Знамето, така, Крушевската чета, извезено од рацете на крушевските жени и девојки, смрт или слобода, знаме на крушевската чета, тоа пишува, го имаме венецот и двете раце пријателски кои се ракуваат држејќи го факелот на слободата. Кога сме веќе кај Никола Карев, да кажеме дека негово дело е крушевскиот манифест кој ги промовира тие вредности на заедништво. Знаеме како започнува браќа, земјаци, мили комши, без разлика на вера и националност. Дојдете под знамето на Крушевската чета за да се ослободиме од вашите и наши муртати. Значи, сето тоа што било зло за тоа време, било зло и за христијанското и за мусулманското население. Така да ова знаме символизира на вистина многу. Желбата и вербата на вистинското и чесно работливо население, без разлика дали е христијанско и мусулманско, за достоинствен и чесен живот. Како рекол Никола Карев, дојдете под... под знамето на Крушевската чета. И сега, кај дојдовме? На најубавото место. Овој дуќан нема кој не го знае. И кој не го посетил? Ако не знае, прашува и си доаѓа пред да замени од Крушево. Местото каде што се купува традиционалниот и најпосакуваниот крушевски локум. Ништо, фала што ме донесовте овде, не смеам да се вратам со празни раце во Скопје. Хајде да се надевам дека
Да, има да, тука да. Некој кој ќе ни раскаже некој убава приказна. Секако, секогаш. Добар ден. Ние за локум дојдовме. Мило ми е што дојдовме. Дали имате? Имаме локум, убав локум. Одлично. Заради тоа што јас некогаш кога доаѓам кој ќе ми речиш немам, леле викам како да се оправдам пред луѓето. Се случило некогаш кога ќе биде препосетено така Крушево во викенди да нема локум, но тоа е многу ретко. Мене ми рекоа во Скопје без локум да не се враќам. Јас сега ќе го купам целиот, па кој ќе влезе после мене нема да има дефинитивно. Во Скопје не се јадат по често локум. И секое доаѓање во Крушево се купуваат локум. Кај вас не дојдовме нели случајно, ова е традиција, ни раскаже и Левкија. Колку долго трае нели оваа традиција на крушевски локум? Конкретно 100 години. Дедо на сопругата го започнал за наето. Јас сум трета генерација, а продолжува синот како четврта генерација, правнук на Ѓорги Тагас, оној што започнал да го произведува локум. Локумот е едно, ќе речам, традиционално сладко. Може би звучи, делува застарено, меѓутоа се уште се бара. Која е тајната? Зошто го бараат сите локумот? Локумот има свој специфичен вкус и е од балканско поднебие. Направен, тука почна на Балканот. Не знам колко е на Балканот или Турците, но сепак на Балканот. И нема нешто, кој знае што додадено, локум е чист производ, шекер, нишесте и лимонска киселина. Се разбира и оној што е со орев има јатки од орев. Оној што нема има само мирис на бергамон. Тоа е мандарина мирис. Некако во последно време, поново време ќе речам, не последно, освен локум, традиција се и целувките. Гледам дека ги имате и во разни бои, разни форми. Па истовремено се произведувале и локумот и целувките. Тогаш се произведувале и бонбони и алва, но сега само целувки и локум ги има и со различни вкусови. И стандардни само белка и шеќер, овие. И се трошат и тие, се во задоволство на муштериите на купачите. Јас сум задоволен муштерија, ама сега одам на кафе без локум, не бива брзо пакувајте ми локум, морам да купам. Одмаќе. А ете така.